Во Штип е најчист воздухот, тврди Дејан Мираковски, актуелен ректор на Штипскиот универзитет Гоце Делчев и експерт од оваа област. Кои се причините штипскиот воздух да е најподнослив за граѓаните? Штип е еден од градовите кој што има климатската и географската поставеност помага да имаме одредени пикови на загадување, кога воздухот е стабилен, кога атмосферата е стабилна, но Штип е релативно ветровит град ради географската поставеност и во однос на другите градови, ретко Штип е најзагаден. Остатокот од градовите од регионот и пошироко мака мачат со загаденоста. За жал, бројките кои што ги гледаме од мерните станици покажуваат дека повеќето урбани средини во Македонија, вчера видов екстремни бројки во Охрид, сите урбани средини покажуваат повисоки нивоа на загадување. Главниот виновник за оваа состојба, Мираковски ја фокусира на овој фактор. Сметам дека енергетската криза е една од основните причини, бидејќи најголем број од луѓето повторно се враќаат на загадувачките извори за греење. Енергијата е доста скапа, електричната енергија, и се менуваат, повторно се враќаат на согорување на дрва и други материјали. Излезно решение на проблемот со загаденоста на воздухот, Мираковски го гледа во поголема експлоатација на природните енергетски ресурси, за кои, како што изрази надеж, во блиска иднина ќе бидат комерцијално достапни до секое семејство.